Одамна не сум сликал тука. Не сум снимал, не сум ни дошол. Нели, споменикот на непознатиот јунак, кој што требаше да биде вака еден посебно доживување, еден посебен споменик, за да ги одбележиме и запамтиме жртвите за нашата држава. Еве го споменикот, кој што може да видите не работи. Значи, вода не тече во водоскокот доле што е. Овдека требаше да гори вечниот оган. Полно е со шишерки, кои што сме очигледно ние ко држава шишерки, овде оганот требаше да гори. И еве го споменикот, исто вториот дел. Гледајте овде доле што има. А ова е просто неверојатно. Фармерки, прслуци, мочки, измет. Е, тоа е центарот на Скопје. Еве го овдека Собранието на Република Македонија. Значи, просто сум згрозен кога ќе видам вака дека не пазиме и не не занима и не не интересира ништо што е белег на државноста. Па добро бе, толку ли е тешко да се исчисти еден споменик и да се пушти овој вечниот оган и она таму фонтаната да се исчисти и да се пушти? Просто не можам да верувам колку е све ова запуштено и колку све ова на ништо не личи.